Или зголемена откупна цена на млекото или протести, се заканија денеска млекопроизводителите. Револтирани се поради големата разлика помеѓу откупната и цената на млекото во маркетите. Малопродажната цена се движи висока, а откупната цена од 23 денари до 28. Еден лек е 500 денари, а едно кило кашкавал 800. Тоа е срамота. Револтираните млекопроизводители, како што велат, навремено и укажале на владата дека ќе дојде и до млечна криза. Малите производители на млеко ги продаваат кравите, тоа владата и Министерството за земјоделие не го интересираше. Еве сега дојде тоа веќе и најавува млечна криза, ама нема од кај да купиме. Значи, државата како држава нема од кај да купи, затоа што сегде е проблемот голем. Евидентно е, тврдат млекопроизводителите, дека во услови на ваква криза, помалите производители, за да опстанат, ги продаваат кравите. Но едногласни се дека ова не е излезно решение. И сточниот фонд се намалува поради што ниски се цените на млекото, а храната е стигната и таа со висока цена. Затоа, итно од нивна страна се бара исплата на субвенции за млекопроизводство. Со тоа би можеле да ги покријат трошоците за набавка на храна за добитокот, а во исто време и зголемување на откупната цена на млекото за 70 проценти, за како би се намалила разликата помеѓу оваа и малопродажната цена на млекото во маркетите, чија висина достигна двојна вредност.